Трагедија што ја зави Македонија во црно. На 16 март, ноќта кога времето застана, Македонија ја доживеа една од најголемите трагедии во својата историја. 59 животи полни со соништа, надежи и неискажани зборови, згаснаа ненадејно, оставајќи зад себе непребол за семејствата, пријателите и целата нација. Денес, со тешко срце, Македонија се збогува со своите ангели, испраќајќи ги во вечноста со солзи, молитви и непрекината болка. Во Кочани градот завиен во тага. Улиците беа исполнети со тишина, што одекнуваше погласно од кој било збор. Солзи по лицата на роднините, цвеќиња и свеќи што горат како символ на изгубените животи. Целата земја е во молк. Секое срце бие побавно. Секоја мисла е со нив. 59 души, чии имиња денес ги шепоти ветрот, ги пишува небесата. Ова не се само имиња на листа, ова се синови, ќерки, браќа, сестри, пријатели, татковци, луѓе кои имаа планови, соништа, љубови, луѓе кои требаше да бидат иднината на Македонија. Денес нивните приказни остануваат недовршени, но нивната светлина никогаш нема да згасне. Алексова Стефанија, 2004 година. Џамов Јорданчо, 1993 година. Трајчев Иван, 2000 година. Георгиев Џоко, 2000 година. Коларов Александар, 1981 година. Величков Иван, 1998 година. Стојанов Андреј, 2000 година. Антова Ивона, 2003 година. Христовски Павел, 2004 година. Димитриев Даме, 1994 година. Насевски Никола, 2007 година. Богданов Тоше, 1994 година. Тодоровски Тоша, 1988 година. Коцева Ана, 2004 година. Живков Адријан, 2000 година. Петрушев Гордан, 2001 година. Георгиев Игорче, 1976 година. Стевановски Филип, 1988 година. Стојанов Томче, 2003 година. Стојменова Моника, 1999 година. Стојанов Стојанчо, 1988 година. Бројкоска Сара, 1977 година. Шопова Марија, 1997 година. Ивановски Петар, 2004 година. Георгиев Александар, 1991 година. Марковски Матеј, 2007 година. Закова Бојана, 1997 година. Василков Георги, 1999 година. Петров Александар, 1999 година. Минова Драгана, 2008 година. Алексова Сара, 2006 година. Георгиевски Андреа, 1982 година. Ивановски Филип, 2008 година. Јорданова Сара, 2007 година. Стрезоска Марија, 2001 година. Ефтимов Александар, 1992 година. Велков Игор, 1980 година. Тасева Лепа, 1998 година. Атанасовски Мартин, 1996 година. Алексов Александар, 1986 година. Минов Божидар, 2001 година. Милковска Кети, 1999 година. Златков Томас, 2003 година. Соколова Стефанија, 2005 година. Велков Леонид, 2007 година. Наунова Надица, 2007 година. Јорданов Виктор, 2000 година. Панов Андреј, 2000 година. Иванов Димитар, 2008 година. Стојменов Спиро, 1998 година. Владимиров Јове, 1993 година. Андонов Ице, 2003 година. Тасевски Стефан, 1988 година. Величков Ѓорги, 1994 година. Стојанов Александар, 1986 година. Христова Сања, 1999 година. Тасевски Дамјан, 2006 година. Спасовска Моника, 1998 година. Лазаров Андреј, 1999 година. Во храмовите на земјата се слушаа молитви, свештениците ги произнесуваа нивните имиња со треперлив глас, а ѕвоната одекнуваа како последен поздрав. Илјадници луѓе се собраа да ги испратат, да покажат дека не се заборавени. Зошто? Оваа прашање висеше во воздух, а одговорот никој не може да го даде. Но едно е сигурно, Македонија нема да ги заборави. Нивните спомени ќе живеат во срцата на сите што ги познаваа, во песните што ќе ги пеат за нив, во солзите што ќе продолжат да паѓаат. Вечна слава и мир на нивните души. Македонија тагува, но и вети, ќе се паметат, ќе се раскажуваат нивните приказни, ќе се чува нивната чест. Почивајте во мир, ангели на Македонија. Вечно ќе живеете во нашите срца.